Во Битола се потешко се дише. Аерозагадувањето го демне градот преку целата година, а последните статистики за бројот на лица со малигни заболувања се загрижувачки. Екологистите со години прстот за загадувањето го вперуваат кон термоелектраната РЕК Битола. Од џаците на РЕК Битола чадат се којдневно од јагленот кој што се согорува за производство на електрична енергија. Термоелектраната со години е посочувана од страна на екологистите како еден од најголемите загадувачи на регионот, а се најди на мета на неколку меѓународни студии. Раководството на комбинатот ги отвори вратите за екипата на телевизија 24. Ги видовме турбините кои произведуваат струја, планините со јаглен, но и пеплиштето каде се исфрлаат илјадниците тони искористен материјал. Комбинатот се уште функционира без заинтегрирана еколошка дозвола. 11 години заинтегрирана дозвола нема добиено РЕК Битола. Зошто сметате дека е така? Тоа прашање го поставувам и јас многу често во дискусиите овде во комбинатот, меѓутоа го поставуваат и граѓаните кои што се загрозени, тоа се граѓаните на Битола, на Могила, на Новац и на Пелагонискиот регион. Кажав, во изминатите 10 години многу малку се водело сметка за животната средина, односно заштитата од сите отпадни материјали кои што ги продуцира работењето на РЕК Битола. И ги повикуваме од Министерството за животна средина час поскоро да пристапат кон разгледување на нашата документација, која сметам дека е комплетна и дека нема никакви пречки во текот на оваа година да ја добиеме таа дозвола и да бидеме ставени во регистарот на така наречените загадувачи во Битола и во регионот. ЕЛЕМ годишно одвојува милионски суми кои ги сплаќа на општините. Најголемиот дел од нив на Битола. Дел од општинските советници обвинуваат дека парите во минатото се трошеле ненаменски, додека општината во исто време доделува парична помош за заболени од рак, за која велат дека не е доволна. Секое семејство во Битола, секој човек има некој близок кој од такви малигни заболувања починал или се разболел. 10.000, 50.000, 20.000, максимумот е до душа 50.000 денари, не значи ништо. Доколку не се превземат радикални средства. Значи, ние имаме една ситуација каде го одгледуваме заболувањето, а не правиме ништо за да го спречиме оно што го предизвикало. Зошто средствата кои што биле наменски, например, се трошеле, од ЕЛЕМ се трошеле за инфраструктурни објекти? Според моите информации, тоа така оди. Така ми беше пренесено. Истото се случуваше и со претходната локална власт, истото и сега, дека тие законски мора да бидат доделени само преку проекти каде е предвидена инфраструктура. Според податоците до кои дојде телевизија 24, согласно законот за пристап до информации од јавен карактер, општината годишно исплаќа милионски суми на пари за лица кои се во тешка здравствена и финансиска состојба. Од близу 3,5 милиони во 2013-та, до над 4 милиони денари во 2017 година. Група на битолчани и ентузијасти за зелена општина пак бараат воведување на ефтина тарифа за струја во регионот, но бараат и од општината да биде транспарентна во трошењето на средствата кои ги добива од термоелектраната. Бараме одредена субвенционирана тарифа за сметка на загадувањето кој што не можеме да го докажиме. Значи, властите не дозволуваат во државата мерење на сите тие штетни негативни емисии на штетни гасови од термоелектраната. Значи, Министерството за животна средина планира, односно изведува две сеанси мерни кои што не опфаќа Битола. Значи, ние едноставно не можеме да докажеме дека овде имаме загадување. Значи, некој тоа свесно го прави за да не можеме ние да се избориме за нашите права. За градоначалничката Наташа Петровска проблем е и што немаат катастар на загадувачи. Петровска вели нема селективност во распределбата на средства за заболени од рак, а парите кои општината ги добива од ЕЛЕМ се наменети за проекти. РЕК Битола не е од вчера. Значи, статистиките покажуваат дека малигните заболувања сега рапидно растат. Во меѓувреме се случуваат и други проблеми. Значи, да не заборавиме дека во државата се увезоа, значи, стари половни возила. Во меѓувреме се случуваше нерешавањето на сообраќајниот метеж од аспект на дефинирање подобро на јавниот превоз. Ме обвинува за тоа дека сум ги насочувала селективно средствата кои што се одобрени преку Комисијата за финанси. Единствената селективност беше токму од овој аспект да добијат предност токму оние лица кои што се соочуваат со здравствени проблеми и на кои ваквите средства насушно им требаат. Специфична статистика во Битола не се води. Центарот за јавно здравје во градот води статистика само на регистрирани заболувања, за кои појаснуваат дека не е број на заболени лица.
Податоците од таму покажуваат дека бројката на лица со малигни заболувања во болниците во Битола во изминатите 5 години постојано се зголемува. Од 670 во 2013 година до 2700 минатата година. За разлика од нив пак, од Институтот за јавно здравје на Република Македонија со прецизна статистика за лица починати од малигни заболувања. Во Битолскиот здравствен регион, повеќе од 200 лица годишно ја губат битката со ракот. Во градот речи си да нема некој кој не познава или пак не загубил близок од лошата болест како што ја викаат тука. По кафулињата и сокаците, за ракот во Битола јавно се зборува. За тамошните институции пак, тоа е се уште табу тема. Од Битолска онкологија не сакаа да ги коментираат статистиките, ниту пак состојбите со пациентите кои боледуваат од малигни заболувања. Изминатите неколку години Битола заспива и се буди како еден од најзагадените градови во Европа, а градот стана и рекордер во земјава по бројот на лица со малигни заболувања. Минатата и сегашната локална власт пред граѓаните ветуваа мерки за борба против загадувањето. Аерозагадувањето пак за разлика од граѓаните не распознава кој е на власт.